Цару Небесен, Утешителу, Духу на вистината, кој си насекаде и се исполнуваш, ризницу на добрините, животодавче, дојди, всели се во нас и очисти не од секаква нечистотија и спаси ги благи нашите души. Со премудрост да стоиме и да го изслушаме светото Евангелие, мир на сите. И духови Твоји мон. Велик си Господи и чудни се Твоите дела и ниједен збор не е доволен да ги воспеа Твоите чудеса. Велик си Господи и чудни се Твоите дела и ниједен збор не е доволен да ги воспеа Твоите чудеса. Амин. Велик си Господи и чудни се Твоите дела и ниједен збор не е доволен да ги воспеа Твоите чудеса. Амин. Амин. На светиот дух ја осветија ова вода. Амин. И сам човеколубче цару дојди сега. Преку слегувањето на Твојот свет дух и осветија ова вода. Амин. И сам ти човеколубив царо, дојди сега преку слегувањето на Твојот свет дух и осветија ова вода. Амин. Дај на сите кои се допираа до неа, или се печештуваат и мијат со неа, укрепување здравје, учествување и благословение. Спаси го Господи, помилуваме нашиот високопросвештен, митрополит наш наун, сио свештенички, ѓаконски и монашки чин. Спаси ги Господи, помилуј ги сите православни христијани, кои овде присуствуваат и се молат, запази ги под Твојот добров мир, погоди им секаков непријател и противник, дарува им се што проса за спасение и за живот вечен, та да се прослави остенхиите, луѓето и ангелите, видливи и невидливи, Твоето пресвето име со Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Мир на сите, и духови Твоје, не клони во Господи Твоето уво и послушајне, кој си благоволил да се крстиш во Јордан и си ги благословил водите. Благослови ние сите нас што со наведнати глави означуваме слика на покорност и достојне, преку причестувањето таа вода да се исполниме со Твоето осветување, а тоа да ни биде Господи за здравје на душата и телото. Зашто наше осветување и Тебе слава Ти вознесуваме, благодарност и поклонение со Твојот безпочетен Отец,
пресветиот благ и животворен ти. Сега и секога, живо веш, векови. Браќи и сестри, почитатели, почитувачи на денешниот празник, на денешниот голем ден, од година на година, вака ако се собереме по поголем број, по една мисла, со едно задоволство, па поготово годинава, Господ, гледајте каков ден ни даде. Мислиш сме во април. Нели, сега и шали и се оде со нас заедно, арнома, заедно сме дојдени тука. Свети Јоан вика, значи покајте се, две зборчина кажува, ама со големо значение. Што значи тоа покајте се? Ими да се покаеме, ако со некого сме се замериле за големо нешто или за мало нешто, да си поддадеме рака. Иако сме ние прави, да му поддадеме рака на тој што е крив. Ако сме пцуеле, од денеска на тамо да направиме еден пресек и да не пцуеме повеќе. Ако сме краделе, припазете се, кражбата е опасна. Ќе не фатат. Ако не денеска, утре, една штаб не украделе, бегај повеќе, не фаќај таму. Опасно е. Ако завидувате на комшијата, а вие сте мрзлив, не ви заработе. Престанете да му замзидувате. Не е правилно. Он крадел, ој кради и ти видиш дали се краде. Ако браќа и сестри, некој се скарал со своето дете, татко или мајка, должен е да му прости, па и колку пати да му сгреше, и ми чија крв тече во жилите од неговото дете, би твоето, како си го воспитал, така ти праве. Над нас е Господ, невидлив, но во сите срца од нас стои тука меѓу нас. Сега ќе офрлиме крсто, нашите јунаци тука што ги гледаме. Ке се фрлат. Лазе, па ќе направиш ти беля таа година. Така мисто. Арнама, ќе те зафракнеме таа година. Место крст ке ти фрлиме тук железо. Нека е благословен денот. Да сме здрави и живи, и млади, и стари. На старите крепост и сила, како мене, да се по... Колки години да живеат? Нам е по-скоро да устареат. На жените да бидат благоразумни, да си ги сакат своите домаќини. И бабите, дедовците, и домаќинките, домаќините. А дечињата да не играат много на тие компјутерите, која да спортуват. Нека трчат. Побува физички да се напрегат, отколку да им се свие кичмата. Нека е благословен денот. Во името на сите вас тука собрани, да ми сте здрави и живи, да ми сте благословени и до година со здравје пак. Во Јордане крештајушја Тебје, Господи, Троическое, јави ся поклоненије. Родителе Бога, свидетелство ваше Тебје, возлюблена Готја сена именуја. И долно видје голубиње, известно ваше словесе утверждение. Јавлејся, Христе Боже, и мир просвеште, слава Тебе. Лав, заврцено нам ти. Out the wall!
дека Ajde, zdravi, drugari. Ajde. Zdravi. Ajde se. Zdravi slik. Ajde. Ajde se. Ajde se. Ajde. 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 Que é palhaçada? Eu não sei se você está fazendo isso.